Čekaj da vidimo da li je Tatjana još uvijek tu. Gigant, veliki, veliki gigant što se tiče muzike, neko koga ja obožavam. Za atmosferu, car, ozbiljan, ozbiljan car. Ajde! Što ti je tehnologija, a? Videli? Kaj si uvijel, vladolio moja, šo prajte? Srce moje te prata me pred spijenje za dobra noć te fatih na live. Me fati, me fati, me nafati, me načeka. Dobri Da. ste? Super, super sme sega malce se oporavivme. Ние во Мелбурн сега Сиднеј малце накапа со коронава. Али добре, ќе се избавиме некако. А каква е ситуацијата со короната? Се извадивте? Застана Ние ли во короната? Мелбурн тука сме супер. Тука сте супер, Се значи. враќаме полека у нормала, почнуваме со свирки, мислам ја веќе еве интензивно 2-3 недели викенд турбо. Уте пак. Ти не си ни завршила. Те пратев јас на Не. лајви на... Ја нема кај мене. Кај мене е увек почеток, нема крај никад. Значи, толку луѓе во Македонија знам, ама некој кој што е за атмосфера, за да крени луѓе, за да почнат да играт и во време на корона, во сред лајв пренос, значи, капа долу. Капа долу, брат. Капа долу. Фала. Слушај. Тој пат кога правевте за ИНТВ, Австралија, кога правевте лајв, ме направи да станам јас од кревет. Ако имав болки во половината, пошто мораше да мирувам, ама џабе, не можам да мирувам. О, кога почна аце, аце, овие, оние песни, не знам и јас, ти помогна и човекот што беше со тебе, не можам да кажам. Ама, брат, за атмосфера си... Со Спуштам мене капа. нема мирување. Со мене Никога. секој мора да игра. Кажи ми, добра ми си. Добро ве срце, супер, еве, ти викам, се враќам у нормала, ни се враќа осмех на лице. То. Музика, кога има, све има. Која нема музика, ништо нема. Али добри сме, Тоа е, дечките така растат, големи момци играат кошарка, е. Дечињата, талентирани, али неќе да пеат. растат, ама ти не стариш. Фала, фала. Па тоа до хороскопоте. Тоа Тоа ни е, е. нашата енергија не дозволува ние да остариме. И до генеза, ама и до хороскоп. Молим, молим Дефинитивно. лепо што бидете Молим, кој нас. молим лепо. Него слушај, ја не можам да се изначудам ти полиглото една ни заедна, како ти толку јазици избориш, што е со овие твои таленти уште, што ќе ни откриеш више? Е, тоа му кажа синоќа на Джими, пошто тој напиша коментарот еден под видеото, не можам да се изначудам исто како ти. Значи, не можам да се изначудам кој јазици говориш. За шпански читам и долу коментари. Значи, јас шпањолски го знам од мојата 12-та година. Како, како? Учеше или од телевизија? Преку серии, преку серии. Како македонски го научив преку музика, така шпањолски го знам преку серии. Значи, не е Браво, сега браво. граматички Ма не е ни најперфектен, битно. како што веројатно не е ни македонски. Не знам, ама она што Не, е не, нај... не, македонскиот е супер. Е, па, исто така велат и за шпањелски. Ама она што е најинтересно сега е тоа што имаш за време на серии најмногу се учише, добро, тие серии се произведувале тогаш од Колумбија или од Да. Мексико, најмногу. Е, сега, јас тој акцентот го знам од мали нозе. Значи, прво почнав со шпањелски, во нашко учев англиски и италијански, е сега, после се надоврз за македонски, сега сум во процесот да го учам португалски. Пошто имам Оу, баш тоа. контакти таму, и можам да ти кажам Браво. дека е доста, доста, доста тежок, ама сега што е симпатично во сето тоа? Во Колумбија имаше еден акцент. Во пример во Венецуела тотално друг, како
пример А, Скопје, добро, тоа се Куманово, ваши Гранскиот акцент и диалекти, тоа. Тоа е диалекти. Е сега, јас сум во процесот и го научив и ми викаат можеме слободно да те усвоиме како аргентинка, затоа што го научив нивниот акцент што е карактеристичен за Аргентина, за аргентинците и за од Уругвај луѓе што доаѓаат. Слушай, ти тамо кажи им, не можеш ти да бидеш аргентинка, ти можеш да бидеш македонка. И тачка. Све по Јас ред. имам Не може лажето. ти да, да прерипнуваш Македонија и идеш во Аргентина. Тоа не може така. По ред. Ке си Они почекаат. ме поред. Вие сте се јавиле први да ми дадете папири државјанство. Аме знам дека е полнок, ама ајде една мера Ма не песна, на една полно и чиме. треба 12 и 15 овде на вечер, а се бале треба замисли уште си пол да станам за на работа, ама ја не можев да одолеам да не те поздравам. Те начекав на лајф. До И фала хороскопе, што до хороскопе. да. Не до хороскопот. Југословенка, тоа е тоа, тоа е тоа, тоа е тоа. Поздрав Слободане, тоа е тоа. Тоа е тоа управо така. Сестро, види некој брат Слободан овде пишувам. Е, Ајде ти сетив ме нешто мој. сега нас убаво да ни отпееш со твојот славејски глас пред спиење една успаванка и да си легнам рад. Важи, ама мора да ми еден мал рефрен од или АЦАЦ или од некоја ништо безнародно или нешто типко за сите што те слушаат и за Тивка мене. ноќе сите спијат, само ние двајца тане. Јас и мојата гитара по твоето пенџере. Тивко свирам за да можеш да ме чуеш само ти. Колку љубам ќе ти кажа моите звучни акорди. И вели, може ли безнародна, убава македонска, свадба или крштевка, слава празник веселба, може ли да заигра мера корос нагата, ако нема трубачи или па хармоники. Ајде заедно. Крени раз се весело, ништо е безнародно и без папа на зурла, нема брате веселба, крени рад се весело, ништо е безнародно, кога ќе ја удрат, сами нозе да заигра. Хеј! Јас не викам белује. Каква енергија оваа жена има и во полнок, значи за пење е готово. Еве Ајде добро, ти јас мене ќе се нешто на надолжам. уфца. На уфца. Како? Ајде. Ти Ајде. мене нешто на уфца. Ајде. Ајде. Преспијај. Помина година цела, тешка ко планина, мене не остави сама, кај друга замина. Та на гради ти спие, нежно те милува, а мене тешко ми е, без тебе не можам, Павели. Не можам, душо, не можам да те заборавам. Оган што гори в градиве, јас да го изгаснам. Моево срце рането за тебе волува. И една солза не може да го излекува. Не можам, душо, не можам да те заборам. Е, значи, шампион си.
Шампион, много те поздравувам, много те сакам и тебе и поздрав за твојата мајчичка. Остани ми ваква каква што си, ништо нема да менуваш. Ништо. Апсолутно. Ниво 21-а ти ветувам. Може би уште ништо... по некој јазик, ама ништо друго. Тоа можеш да се надградуваш, апдейт да си правиш друго, да не си сменила карактер никако. Никогаш. Супер си. Ете така. Слушај, преку Аргентина ќе те чекаме и во Австралија. Здравје, здравје. Ако ќе се накачам во авион да одам во Аргентина, прво ќе одам јас во Австралија, па после ќе се навратам. А, така, ќе вртиме топката со авионот, тоа е барем лесно, само нека заврши ова лудило, да се сите да преживееме. Само да сме здрави и живи. Така, само да сме здрави. Само да сме ќе ме напуштам ја, одох ја да спавам, сутра радим, ко ради, не бој се глади. Тако е. А утре ви се па ја ти една за крај, онако за улице една срцка. Ајде. Ајде. Кад се будеш женио, послеќу ти беруже, а кад видиш од кога су, гледај да те не растуже. Две музике тога дана, сираќи ал како коме, једна тебе на веселје, друга тужном срцу моме, друга тужном срцу моме. Браво, Срцка! Поздрав за сите твои обожаватели и фанови из цел свет. Еве ги пишуваат, те поздравуваат. Јас сум еден од твоите фанови. Поздрав за сите, поздрав за све. Да ми го поздравиш Новица. Те бакнувам тебе. Дечињата да ги избацаш што велат во Битола. Знам дека имаш корени и таму. Пола, значи, пола. Пола, пола, Скопје, Битола. Пола, Скопје, Битола, од сегде. И на крај во Австралија завршив. Е, тоа е за тоа. А кажи ми, пред да те пуштам, кажи ми, правеше нешто новогодишно сега за нова година со телевизиите? Правевте со ИНТВ? Не сме направиле, се слушнавме со ИНТВ, они се тука исто во Мелбурн, тука им е базата, ама заради коронава малце и они не беа спремни. И рековме, ќе оставиме за Великден, ќе се прави едно големо шоу. Абра! Здрави, ако биде се како што треба, така да имав ја некои планови, сакав некое своје солистичко шоу и јас и Новица да си направиме сами, а не онака заедничка нова година. Ама ќе видиме, може би, да, и некои идеи за емисии, нешто ќе има, нешто, само нека се да се стабилизира скрос работава и ќе имаме доста новитети сега тука со нив во си соработуваме, нови песни имаме, еден многу добар дует со Новица. Ооо, Крчка, да. А ја ќе снимам и една англиска, односно да. Една балада забавна со англиски текст и тоа се спремам да направам. Чисто за моја дека сум повиглота. Добре. Ти збориш, цепаш, ја не сум до толку. Али се трудам. Да, се трудам. Важен е труд. Ама знаеш што е мене најинтересно во цела ситуација? Како бе, господа, ме састави тебе и Новица, не се знае кој полуд позитивно. Ето да, па тоа, две луди души, тоа ти е кулминација. А децава спортисти, ни едниот, ни другиот не тргнаа по наши патики. Али ај, може би понатака. Кој знае, кој знае. Времето ти е чудо, знаеш? Кој знае? Да. А имаат таленти за музика или... Како не, како не, талентирани се, имаат ритам во себе, опасно слушаат музика, значи, ден е ноке се со музика, али сега за сега кошарката е број 1, па со Господ напред, здрави.
Svoj gospodina. Izvini, samo da iskoristam ova prilika da pozdravim malata Iva od Kićevo, evo ova Irena je majka i. Pozdrav Iva, Iva je naša najmala makedonska zvezdička koja pe prekrasno, Najduša. pe site naše ljubavi pesni i jedan den ke stane golemo ime na našata estrada, se nadam. Pozdrav za Iva, za Irena, za site vo Makedonija, vo Kićevo i sekade vo cel svet. Весака ме сите во Македонија каде и да сте. Знам дека сега кога ја видовте, затоа и сакав да ја уклучам Татјана, барем ете толку на кратко, знам дека има многу луѓе што ја сакат. Знам дека има многу луѓе што сега се потугина и не им е лесно сега за новогодишните празници, ама ете макар малку, затоа и сакав да испееш една песна. Затоа и сакав тоа да ми учиниш како мене, така и на луѓе кои што те следат и кои што пошто ова ќе остане, ќе биде запамтено, ќе исечеме овој дел. Така да поздрав до сите каде и да сте. Намерно искористив прилика, ете случајно се случи да затоа ништо не најавував ни ништо. Меѓутоа кога не најавуваш и кога не правиш Спонтанно е најболо. тоа е. Затоа и искористив оваа прилика за да не ми кажат сега е оде по странците ова она сака фијасна нашиве пошто ние сме наши без оглед на тоа дали збориме македонски српски босански овај онај И без сега оглед кај сме, наши сме. тоа е тоа сите сме едно и сакам да сакаме сакавме еве со Тања да искористиме прилика да ви кажеме дека ве сакаме сите, дека ви посакуваме Така. среќни празници, ама најмногу здравје сега, чувајте се, бидете одговорни за денес, утре, кога ќе помине се ова, а Господ здравје ќе помине многу брзо, јас се надевам. Инаку ме викаат млада ванга, значи од мојата уста во на Господ ушите Божи за ова да уши. помине. Да, Да. за ова да помине брзо. Тања, да ни дојдеш во Македонија, па после некако ќе се снајдеме за да се видиме. Да ни дојдеш Обавезно, во се што Македонија. се сака се може. Тоа Тоа е тоа. е правило. Така да, прво да ги видиш овие луѓе што сака да те видат и сака да те слушнат. Многу ми е драго што сподели со мене дека има многу нови проекти, така да ќе се радуваме сите. Јас прва. Значи, извести ме кога Знам. ќе излези, што ќе излези, извести ме. Обавезно. Обавезно, Ето. Срцка. Обавезно, Дијанче. Поздрав Ајде. од мене, добра ноќ. И уживкајте, дружете се, пејте, сакајте се, чувајте се и се него. Ја сакам. Чао. Бидете здрави, тоа е тоа. Те сакам Фала. многу, го сакам и Новица и децата. Те молам, пренеси ги поздравите и бакнежите и се слушаме Обавезно. повторно. Обавезно. Обавезно. Чао. Биди тоа што си, ништо друго.